36-годишна ќерка и нејзините родители од Тетово починале по компликации од ковид-19 во период од една недела. Тројцата починале во домашни услови и не биле хоспитализирани во болница. Доктор Миранда Пајазити од Тетовскиот ковид центар вели дека сите имале коморбидитети. Најмладата 36-годишна жена со коморбидитети, значи била со обезитет, гинеколошки проблеми, колку што имам информации. Исто така и нејзините родители биле, значи, во тешка форма на болести. Едниот пациент починат имал лимфом во терминална фаза, карцином, а другата пациентка била со кардиомиопатија. Значи, генетскиот фактор и коморбидитетите се главниот проблем во оваа пандемија. Доктор Пајазити вели дека има повеќе случаи на неколкумина заразени во исто семејство, а дополнителен проблем е што дел од пациентите не се јавуваат на време на лекар, така што развиваат тешка клиничка слика. Повеќето пациенти доаѓаат овде во терминална фаза на болест, значи ги кријат симптомите дома. Лекарите постојано упатуваат апели до граѓаните да бидат одговорни, што подразбира вакцинација и почитување на мерките, а доколку добијат позитивен тест на ковид-19, веднаш да се изолираат. Заболениот треба да се изолира во посебна соба, другите треба да се тестираат и нормално, ако веќе се негативни и ако има член од семејството дома кој е позитивен, би требало да бидат многу свесни за да не ги заразат другите. Инаку, во последните 24 часа во клиничката болница во Тетово починаа двајца пациенти на возраст од 40 и 60 години. 14 лица со ковид биле примени, а десетмина испишани, така што хоспитализирани се вкупно 108 пациенти, од кои 106 на кислородна поддршка, а двајца на респиратор.